Отиња доби мост на уметноста. Станува збор за пешачки мост поставен во самото корито, кој спојува два клучни делови од градот. Мост кој ќе го користат и болните кои се лекуваат во здравствениот дом, и сите оние кои одат во театарот, и верниците кои одат во нашата џамија да се молат на Бога, и сите оние кои одат према социјалното или Фондот за здравствено осигурување. Мостот е поставен на местото кое администрацијата на Истар лично го уредуваше неколку денови. Значи, овде постеливме мил, посадивме трева, значи, поставивме канти за отпадоци, поставивме украсни кругови кои што ги средивме со украсни дрвја. Ние продолжуваме и понатаму, значи, како напредуваат градежните активности за завршување на речното корито на река Отиња, така и ние хортикултурно ќе го средуваме делот лево и десно од река Отиња се до судот. Што за новиот пешачки мост на Отиња мислат граѓаните? Мосто значи многу добро за сите граѓани. Нема врска дали турско, каурско, за сите, мислам, поврзува го здравниот дом со болницата, театарот, џамијата. За Штип нешто можеме да кажеме дека Штип станува во источен регион модерен град и се нај. Изгледот на коритото на Отиња овде, всушност е слика за она како наскоро центарот на Штип ќе личи. Целото хортикултурно уредување и изгледот на речно корито веќе покажува како ќе изгледа нашиот град и како ќе изгледа нашата река Брегалница. Останува уште 10%, Отиња, останува уште 10% да завршиме, а потоа се префрлуваме на реката Брегалница, од влезот на реката во населбата Осми Ноември, ќе уредуваме некаде 2 километри до бањата Кежовица, на исти начин како реката Отиња. Мостот е со вредност од 15.000 евра и е идентичен со останатите два поставени по долното течение на реката.